Универзитетот Гоце Делчев ја подржа единствената научна конференција за образование која што се одржа неодамна во Струга. Проректорот на УГД, професор доктор Кирил Барбареев, ги истакна мотивите зошто УГД се вклучил во организацијата на една ваква конференција. Постои една студија која што е дава неколку можни сценарија како ќе биде образованието во иднина. Ќе постојат ли училишта? Ќе постојат ли наставници? И таму има неколку можни сценарија. Тоа е едно истражување на Светска банка. Најцрното сценарио е дека училиштата нема да постојат во оној момент кога родителите ќе се разочарат од наставниците. Тоа е најцрното сценарио. Најпозитивното сценарио е тогаш кога училиштата ќе се трансформираат во центри за култура, па кога ќе можат сите внатре да се интегрираат и училиштата, и факултетите, и универзитетите, и центрите за култура, и повозрастните, и помладите. Тоа е најпосакуваното сценарио на најголем дел на наставниците од светот. Исто така би сакал во овој момент да го споделам со вас веројатно, сте го гледале најчесто гледаното видео на сер Кер Робинсон, во кој што зборува како долината на смртта се претворила во цвет на градина. Со многу едноставна формула. Променете ги условите во училиштата, променете ги условите на факултетите, станете инспиративни средини и во тој момент многу ќе заживеат некои средини. Мислам дека ни фали инспирација и мотивација. Токму тоа е причината зошто универзитетот и факултетите на универзитетот Гоце Делчев се поддржувачи на оваа конференција. Ви благодарам и на вас. Нова Еду конференција се појавија имиња од областта на образованието кои ретко можат да се видат на едно место. Станува збор за едни од најеминентните предавачи во оваа област. Сосема успешна, прекрасни предавачи, значи имаме тука имиња, имаме личности кои што ретко каде, значи во близината, во да речам на Балканот или во Европа може да некој едукатор има прилика да ги слушне, а тоа токму може да го направи доколку дојде на нашата конференција тука. Нашата цел е подобрување, значи на наставните практики, размена на искуствата помеѓу едукаторите, помеѓу наставниците, размена на идеите и секако, значи она што е најважно кога ќе се најдат толку едукатори на едно место, се раѓаат нови идеи. На самата конференција беа представени многу алатки кои ќе им служат на наставниците. Еден таков проект е и Scientix, кој може да биде од големо значење за наставниците од Македонија. Scientix представува проект кој што е финансиран од Европската Унија, а кој што го спроведува European School Net Academy. Тоа е еден конзорциум од 31 министерство на ниво на Европа и чија што главна цел е иновација во воспитно-образовниот процес е зајакнување на соработката помеѓу наставниците и училиштата од различни држави во Европа. Значи, до сега проектот постои, ова е седма година на постоење, и до сега во Македонија немаше национална контакт точка, значи немаше некој кој што ќе ги промовира идеите и мисијата на Scientix во Македонија. Значи, нас како здружение ни представува огромна чест да можеме, она што го работи Scientix на глобално ниво, а тоа е зајакнување на соработката помеѓу STEM наставниците, значи сите оние наставници кои што предават природни науки, математика, технологија, инженерство, значи да можат да соработуваат, да разменуваат идеи, добри практики, ресурси за сите заедно да можеме да го подобриме квалитетот на образованието во Македонија. Слично на овој проект е и алатката ВАНТ, која беше представена пред наставниците во Струга. Станува збор за онлайн платформа која им нуди огромни можности на самите наставници. We came today to this edu conference, Friends of Education, in order to offer to the educational system in Macedonia a brand new tool which allowed the teachers to create their own full rich multimedia interactive content, and this for free. So your teachers, if they want to use it, wand.education is the name of the platform, is online, nothing to install, is very simple and is as inexpensive as it can be, meaning it's free. Еминентни предавачи на конференцијата ги споделија и сознанијата дека е важно да се развива желбата за наука кај децата. Еден таков предавач беше и Марилена Страдибјанки, која е научник и едукатор веќе подолго време. And I'm very pleased to have participated to this conference where I wanted to stress not only the importance of
science and technology for our society, but also the fact that teachers should not forget to develop the curiosity of the children and should not forget that also culture, history and literature is part of our cultural heritage. Дека образованието се менува и е потребно постојано да се подобрува, потврди и Џон Конол, експерт од Шкотска, кој вели дека образованието денес е многу сменето за разлика од образованието пред 20-тина години. Аналогно на тоа, вели тој, мора да се менуваат и наставниците. The topic was called the past, present and future of the school, but really it was about how the nature of the relationship between teacher and learner is changing fundamentally. When I was a young primary school pupil, a long, long time ago, the teacher was the fount of all knowledge, but that has now changed. And the relationship between the teacher and the learner has changed because of that. Learners can be much more self-directed. They can learn for themselves. And the teacher's role then changes because of that. The teacher's role is much more about bringing wisdom and experience and guiding the student to learn what they want to learn. Организаторите на оваа конференција се активни наставници кои што одлучиле дека вакво нешто недостасува и дека е нужно да се организираат меѓусебно со цел да им помогнат и на останатите свои колеги. Може да се видат многу искуства, пред се оваа конференција е различна од сите други конференции затоа што разменува искуства на наши колеги кои што со самото тоа што се изработени од практичари е првиот мотив за сите наставници да пробаат да го изработат истото во нивните училници. Во Friends of Education оваа година имаме значителен број на членови во организацијата. Почнавме со дузина наставници пред 3 години. Оваа година веќе има 500 членови кои што членуваат во Friends of Education. И може да се представат, еве традиционално, веќе трета година еден од начините е прават постер презентации. Оваа година имаме публикација со 30 најдобри постер презентации од областта на STEM образованието, каде што наставниците може да го прикажат своите добри STEM практики од некоја област, од наставна или во наставна активност. Оно што е интересно е што се обидуваме на оваа конференција да ги обединиме сите степени на образование, почнувајќи од предучилишно, основно, средно и од универзитетите. Оваа година имаме покането и студенти од универзитетите. И исто така, мислам дека темите кои што ги покриваме се оние кои што се најинтересни и најпривлечни за нашите учители. Кога велам учител, велам за секој наставник без разлика на која институција предава. Соработката со Универзитетот Гоце Делчев е уште од првата година, особено професорот Кирил Барбареев. Неговата поддршка ни значи многу, бидејќи тој е, како да кажам, инспирација за многу учители и во сите наши соработки, подготовки, се што се однесува на работата на пријатели на образование, тој ни е наш почесен член и можеме да го кажеме тоа со голема гордост и почит, односно благодарност кон неговото време. Покрај Универзитетот Гоце Делчев, оваа конференција подржувачи беа и од факултетот Финки, кои истакнаа дека овие работи што оваа конференција се презентираат, може уште веднаш да влезат како дел од редовната настава на наставниците или пак на студентите. Голем дел од работите што овде се кажуваат, се однесуваат на методологијата, се однесуваат на психологијата на деца, се однесуваат на квалитетот на образованието, на квалитетот на уството и се однесуваат на, ајде да речем, сите алатките кои што се користат во образовниот процес. Формата секако е различна која станува збор за различни возрастни групи, меѓутоа сите нешта што се дискутираат во својата суштина се применливи во било кој образовен процес, не само на универзитетот, дури и во процесот на доживотно учење или во процесот на дообразование, кога веќе работите во некаква компанија. Она што е по мене клучно е како да се смени улогата на наставникот, професорот, учителот, кој подпомогнат од технологијата, а не обременат со технологијата, би успеал да ја пренесе својата магија, магијата на знаењето на своите студенти, ученици, деца и така натаму.
Наставниците и организаторите на оваа конференција, Организацијата Пријатели на образованието, се многу задоволни од одзивот и од активностите во рамките на овој настан. Значи, за мене многу се корисни и како наставник, ама и како родител, мислам. Сето ова го ме променуваат мене како личност, се враќам како друга личност во и во училницата и во домот. Бевме изненадени уште првата година колку голем интерес има од наставниците да земат учество на наков тип на конференции, затоа што во Македонија колку што од моето искуство ова е единствена од ваков обем баш специјално наменета конференција за наставници. После оваа трета еду конференција во која што среќаваме многу и меѓународни пријатели, контакти, остваруваме контакти секако, дека нашата присутност е се поголема, а нашите следбеници, како и на вебсајтот, така и на социјалната мрежа на Facebook, од ден на ден растат. Покрај организацијата на оваа еду конференција, Сдруженијето Пријатели на образованието имаат и низа други активности. Имаме еден голем проект заедно со Обштина Центар, кој што се вика Игровизија, кој го добивме. Тоа ќе биде оживување на бабините игри, проект на Марина Василева авторски, и во сите значи училишта ќе се прават, ќе се цртаат, ќе се украсуваат на начин да се оживат тие стари игри. И исто така имаме соработка со, сме вклучени во повеќе Erasmus проекти со господинот Стефано Кобело, да го споменам, кој што исто учесник на конференцијата, работиме на неколку такви. Исто така организираме, ова сакам да го споменам, организираме курс кој што се нарекува Game Based Learning или учење со игра по текот на летните месеци за учесници кои што се од било кој дел на светот, значи може да дојдат тука, и ние како предавачи би го организирале тој курс. Конференцијата се организира по трети пат, а за до година се најавуваат уште подобри содржини кои ќе бидат многу корисни за наставниците. Нова конференција свое излагање имаше и проректорот на УГД, професор доктор Кирил Барбареев, кој што зборуваше за еднината на образованието.